бугарскиот амбасадор, почна да доаѓа во нашите региони, било дел на Гора, на Голубе, до на Преспа, да ги убедува луѓето да се пишат бугари. Се, сите што има аплицира за бугарски пасоши им се јавуваат бугарска амбасада дека мора се пишат бугари, во спротивно нема да земат бугарски пасош, а од една страна тие бугарски пасоши не се бесплатно, тоа се неколку илјади евра за едно семејство за еден таков пасош и постоеше реалното и притисок последни и познати беа во Македонија и јавни закани дека ќе се одземат и бугарските пасоши тие што имаат ако не се пишат како бугари.